градови, бидејќи е обиколен со доста отпадоци и доста струшени градби, стари градби, па така да нашата цел е да добиеме синеплекс или кино, шопинг центар, пред се да привлечеме внимание на некој начин на младите да останат во Куманово. Ky projekt na ndihmon që edhe të shoqërohemi mes vete. За мене е добро тоа што учениците сакаат да работат на тие активности, никогаш не одбиваат и ги сработуваат до перфекција. Projektet gjithherë i bojmë bashkë, edhe i kemi pru ka 5 nxënës, do me thonë e kemi bo projektin ta zbukurojmë qytetin, e kemi fotografu ndërtesat e vjetra që po dojmë i shëndru në të reja, ashtu që të zbukurohet më shumë qyteti.